Почитувани граѓани, ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицковски не отстапуваат од режимското насилничко однесување на штета и на граѓаните и на државата. Мицковски без срам ги нарече уставобранители и чесни луѓе луѓето кои пред 4 години насилно и со оружје упаднаа во собранието со намера да убиваат пратеници, да тепаат новинари и вработени во собраниските служби. Одовде сакам да истакнам неколку работи. Прво, тоа не се уставобранители, нити некогаш можат да бидат. Второ, тоа се насилници кои шефот на Мицковски во Будимпешта ги поттикна да извршат терористичко загрозување на уставниот поредок за да го спасат од одговорност за злоделата кои тој ги направи. Трето, тие луѓе на 27 април, меѓу кои беше и Христијан Мицковски, не го бранеа уставот, туку криминалите на Никола Груевски. Денеска, почитувани граѓани, 4 години подоцна, Мицковски не само што не се извини, не само што не жали за крвавиот четврток, туку отворено застана во одбрана на насилници, криминалци, во одбрана на фашисти. 27 април е најцрниот датум во историјата на македонската демократија, но и датум кој ВМРО-ДПМНЕ го слави, наместо за тој датум да се извинат. Тоа, почитувани граѓани, зборува дека ништо не е сменето во опозициската партија. ВМРО-ДПМНЕ, предводено од Мицковски, е истото ВМРО-ДПМНЕ предводено од Никола Груевски. Тоа е насилничка партија која сака одново да гази врз слободата, врз демократијата, да се пресметува со неистомислениците, да шири омраза, но и поделба помеѓу граѓаните. Христијан Мицковски не е поместен ниту милиметар од режимско-насилничката матрица на неговиот шеф Никола Груевски. Вие, граѓаните, целата јавност тоа го препознава. И затоа Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ се постојано поразувани. И одново ќе бидат поразувани затоа што освен насилство и одбрана на криминал не нудат ништо што е во интерес на граѓаните и во интерес на државата. Ви благодарам. Доколку има прашања, повелете. Ви благодарам, ви благодарам за вниманието.